Во овој момент на територијата на државата имаме најмалку 20 активни пожар на отворен простор, од нив најмалку 11 се активни во моментов. Имаме појава на повеќе тешки пожари кои што избувнаа во текот на денешниот ден. Најалармантен е пожарот во близина на Струмица, во аторот на селото Баница и Водоча, кој што се заканува на селските куќи од првиот ред. На лице место се пожарникарите од Струмица, побарав итна помош од пожарникарите од Валандово и Радовиш. Понатаму имаме пожар кој што се шири на територијата на општина Студеничани во насока на планинското село Цветово, кој што се заканува на еден објект во кој што најверојатно имаме трло. Понатаму пожар изби во текот на вчерашниот ден на територијата на општина Желино, атар на село Церово. Тоа е пожар зад мене, кој што се шири високо во ридиштата, гори неквалитетна шума, грмушки трња, но може да ги загрози овие лозја кои што се зад мене. Предмалку зборував со командирот на тетовските пожарникари Авни, кој што ќе испрати овде екипи во одбрана на овие лозја и имот позади мене. Пожар изби во кичевско село Тајмиште, во неговиот атар работат локалните пожарникари. Пожар изби на територијата на општина Врапчиште, атар на село Ломница. Пожар изби во Маврово Ростуше, атар на село Церово, исто така село Церово, каде што веќе има припадници на Дирекцијата за заштита и спасување, локално население и пожарникари. Пожар изби во Прилеп, два нови пожари, еден во аторот на село Маџуниште, вториот во аторот на село Коњаре, а третиот е пожарот во аторот на село Бонче, кој што е дел од Мариовскиот пожар. Добра вест е што Мариовскиот пожар е безмалку изгаснат, останува уште кракот на Бонче. Рано утрово таму ги испратив тимовите за брз одговор на дирекцијата, составени од доброволци од Битола, Кочани и Виница.